Здраво сите, добродошлите во ново видео. Во овој снимаме туторијал како лесно да направите пари на New City. Значи, туторијалов не е само за New City, можете на било кој сервер да правите пари. А јас пари правам, значи, на New City, не е нешто како чите, али не се препознава толку лесно. Значи, ќе ви покажам се, само потребно е да ги имате овие три фајла тука. А ќе ги имате во дескрипција исто така, значи да не одовлекувам премногу, значи влегуваме сега во GTA папката. Пред се мора да имате инсталирано Клео. Јас нема да инсталирам, бидејќи веќе имам Клео стаено, така да враќаме на, само кај се враќа ова нешто ми заебава. Не сум многу навикнат на, како се вика, на ова. Што направив, појма немам. Ќе го вратиме назад. Тука ќе си го ставиме. И ќе го изгасиме ова. Значи сега, Клео бидејќи имам инсталирано, влегувате во фолдеров овој samp phone cs. Го земате, го копирате, мислам, и го ставате само во обичната папка. Значи, одите тука, вака одите пасте, дека е пасте. Ви се става овде, потоа отварате Клео. Мора, значи, да има Клео, без Клео не работи. Не сум навикнат ова да го правам нон-стоп. Али, еве, овој туторијал е многу така едноставен. Го ставате ова во тука, Клео, и ви е ставено се. Значи, сега одиме да го пробаме на NC, бидејќи на NC само правам, не Photoshop да отворам. Погрешка, Photoshop, значи, се враќаме веднаш чим влеземе на серверот, отидеме таму кај што треба и се гледаме подоцна. Поздрав! Значи, еве, откако влеговме in-game, дојдовме тука кај камионџија, мислам дека ставен е багот, да, ставен е. Значи, го гасите, можете да видите на копчето до еден, каде што има доларче, одиме отказ да видиме кај сме вработени, не сме запослени. Одете, значи, тука се вработувате, се качувате во камион и одете, значи, сега ќе ви покажам како работи ова, како читот нешто, не е чит, али не се ни познава дека е чит. Значи, се качувате во камион така поштено, си кренете тука десно, така мора малце лакче има, не знам што е, може, оти снимам, имам FPS 30. Значи, си се возите тука и само погледнете, само малце. Еве, барем ќе излезам само од ова тука да се знае дека сум се качал дека возам. Значи, тука десно ќе фанем по автопатчето и ќе видите. Еве, тука и само стискате У, Y, дранг, премногу брзо работите. Значи, тоа е, многу е така проблем што малце потешко ќе ви биде да се прават пари, али еве малце ќе кренеме побрзо, значи ќе видите сега како работи. Тоа е, премногу брзо работите, намерно направено за да не се прават толку лесно пари, со чит, TP хак мислам. И затоа мора, ова не е TP хак, ова е нешто како друго јаче, значи можете да видите како работи. Сега малце тука ќе повозиме. Да видиме дали можам сега. Многу брзо работите. Мораме да почекаме, значи, минута до минута, сигурно 30 секунди, јас многу брзо работам, значи тука ќе се паркираме. Ем додека се паркираме нешто ќе подумаме и така ќе може да стиснеме на Y. И ќе видите дека работи, еве ќе паркираме сега тука, да не паркирам по пат. Инаку овој туторијал не е нешто многу така препознав, не се препознава, не е многу, не е користен, значи не го користат никој во Македонија. Можеби го користат, но не знам. Не го користат некои што не ги знам. Има повеќето не го ни знаат, али сега ќе го дознаат. И ако сакат овде да нема многу пари на серверот, може да тргнат работи што се со маркер, како камионџија да си има посебна работа, само на наместо да се истовара, како комунално да си има посебни контејнери, такви работи што се. Пример, работа, значи, како вреќар или некоја таква што е како косач, тие што немаат такво Y, значи да се гледа маркер, тие може да не се користи овој чит, само на овој исто мапа што се со трак. Значи, има и друг така како чит нешто, можеме и тоа да го покажеме. Значи, еве стиснеме У, Y. Не знам зашто премногу брзо работите. Значи, треба изгледа да возам. Значи, ќе кренеме сега малце, ќе повозиме. Ќе видите, инаку Y може. И тоа, значи, имам и друг, така, ќе пробаме друг чит да направиме, значи со Клео. Има, на пример, некој како бот ќе направиме, значи ќе има туторијал како да играте преку телефон. Така, значи, многу туторијали ќе има. Ем, ќе има и поздрави во некои видеа, значи, пред се треба да ви се извинам зашто ретко видеа, немам време. Како не смене ова, смените, значи немаме време ич за снимање. Ќе видиме сега малце, значи, таму до ЛС патарина некаде ќе идеме. Ќе видите, значи, почнува да осеќате глад. А да видиме сега, Y. Еве, значи, работи и завршите турата, значи сега спаѓате од камионот, пак влегувате. Тоа премногу брзо работите, важно ми даде 4K, значи можете да видите, сега пак ќе кренеме, ќе идеме до некаде, пак ќе стиснеме Y, значи не мора да одиме нон-стоп до маркери. Тоа е нешто како добар, стварно е добро, нема да ве препознаат, али можеби јас ќе имам бан за ова што го направам, ама тоа е. Инаку долу сме, веќе не сме админ, тоа е проблем, не е проблем, нешто глупости, дом, дом. Не сум за еден дом, ако су ме добнале, добнале, нема врска. Има и други што добна, ама тоа е. Чим ме добна, можеби јас ќе тражев самоволен, бидејќи админите повеќе ингейм имаат дозволено многу правила, работи што мислам што не треба да се дозволуваат и се даваат админи ГМ, значи само за такво. Да не думаме сега, значи е пак Y, е пак 3.4K ми даде. Пак ќе повозиме малце, пак ќе ни даде и така, значи не мора да одиме до маркери. Вака одите до маркери, само се мачите, се мачите, се мачите. Вака, значи, ако ме банират на овој акаунт, живи и здрави. Имаме нов акаунт, ќе направиме, први левел, важно, па можеме да го користиме. Значи, се предупредуваат овнери да си го средат ова бакче, читче, миче, нема појма што е. А ако сакат да не прават играчи многу пари, може да си го средат. Ќе ви треба време да го средите, али важно, средете си го. Има и други читови, не е само овој за пари, можам и друг да најдам. Друг да направам, али тоа е, не дека го пропустуваме серверот, нешто, добар е, ама тоа е, пари сакат сите, правиме. Ќе има и други вакви туторијали, има еден друг што најдов сега, треба да го пробам, ако бива и тај ќе го снимаме. Еве, пак Y стискаме, пак 4.2K ми даде. Ај, уште еднаш кај го прекинуваме видео, значи сега ќе идеме на ке бург. Не мора да си одам до мапа. Да си пинеме сокче, вака додека си правиме парички. Да се освежиме. И најсипам малце порано завршив со школа, си дојдов и решив да го снимам туторијалов. После, значи, ќе гледаме да го едитираме, да го ставиме што побрзо. Еве, има лаг на серверот малце или до мене. Имам нов самп кој што ставив, доста добар е сега, не ми она тука црно. Сега си гледам и тука низ ова, како кај возам, кај не. Значи, пак да пробам Y, еве, пак 4.1K ни даде. Ајде уште еднашка да направиме како 20K имаме. Вака си, значи, правим пари. Ајде, не сум направил многу пари, дали 100K имаме направено. Тоа е. Има доста други, значи, да не думам сега за серверот, да думам за други сервери, на пример, ако сакате да правите пари на ДВ, не можете да ги правите, бидејќи сите работи што се направени не се со маркер, а и доста различно сега на ДВ, бидејќи има, пример, како она што е, како се викаше, жито, мислам дека има уште, нема појма. Тоа е, значи, пак ќе стиснеме Y, еве, нови 4K, ќе идеме до народна, пак ќе ни даде, значи, така правам пари, ја. Си слушате музика, си се возите, значи, само стискате Y, пари ви дава. И тоа е. Значи, сега на почетокот, додека стискате Y, нема да ви дава, на пример, како на мен ќе ви прави премногу брзо да работите. А доколку имате проблем, значи, ако ви кршнува, значи, избришете ги двата фајла, доколку не може да го користите, значи, ќе си имате GTA Бур Одман, мислам беше, ќе имате линк во дескрипција, вториот дел. Втора, мислам, втора GTA што се вика, таа ќе се ставете. Е, премногу брзо работите, значи тука ќе се гасам сега. Инаку, ако ви, еве, кршнува, ќе си симнете тај, само ќе ги инсталирате овие два како фајла, ќе ги ставите, ќе имате Клео се. Сите фајла ќе ги имате во дескрипција и можете да правите пари колку сакате. Тоа е тоа од ова видео, се надевам дека ви се допаѓа овој туторијал. Лајк ставете да збереме, не знам, таму 50 лајка сигурно. Оставете и субскрајб, скоро 10 некаде до 800. Ќе правиме уште вакви туторијали. Следен туторијал ќе биде можеби дали тај со бот спавно, што е, не е само ботови спавн, туку бот да работи за вас, место вие да работите. Ќе видиме, ако биде, биде, ако можам да го снимам, ќе го снимам. Ќе има туторијал ова за АФК преку телефон. Инаку тоа е тоа, се гледаме во наредното видео. Поздрав! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.